Како предјадење за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите крокети од ориз. На оган ставаме тава и во неа додаваме путер да се растопи. Во тавата додаваме четири лажици брашно и мешаме со лажица. Потоа во тавата го додаваме млекото. Мешаме со жица за матење. Со тоа, бешамел сосот е подготвен. Во еден поголем длабок сад го ставаме претходно сварениот ориз. Го додаваме ренданиот кашкавал. Додаваме рендано морско оревче. Посолуваме. Кршиме две јајца. Ги двоиме жолчките од белките и жолчките ги додаваме во садот со оризот и кашкавалот, а белките ги оставаме во еден сад настрана. Содржината во садот ја мешаме додека не се соединат состојките. Потоа во садот го додаваме бешамел сосот. Убаво промешуваме додека не добиеме хомогена смеса. Ги кршиме и преостанатите две јајца и ги матиме со вилушка. Од добиената смеса во садот со раце формираме крокети кои ги ставаме на чинија. Потоа на оган ставаме тава и во неа додаваме 70 милилитри масло за јадење. Крокетите ги валкаме најпрвин во брашно, потоа во изматените јајца и на крај во лебните трошки. Потоа крокетите ги ставаме да се пржат на загреано масло. Убаво заруменетите крокети ги вадиме од тавата и ги ставаме на чинија. Потоа крокетите ги редиме на чинија за сервирање. На двата краја на чинијата ставаме доматно пире. Декорираме со гранче макдонос на средината на чинијата. Потребно време за подготовка на ова предјадење е 20-ина минути. Добар апетит!